ВМРО-ДПМНЕ поднесува уредно законско решение за продолжување на породилното отсуство. На денешната пресконференција истакна дека ќе поднесат измени на законот за работни односи, кои се однесуваат на продолжиното отсуство за идните мајки. Сакам да нагласам дека поднесуваме идентичен закон со граѓанската иницијатива, која што беше поднесена и подпишана од 217 мајки до Собранието на Република Македонија, а истата како неуредна беше одбиена на Комисијата за политички систем од страна на мнозинството предводено од Социјалдемократскиот сојуз. Нашата цел не е да ја преземеме граѓанската иницијатива, туку преку законски измени да ја забрзаме постапката и да им помогнеме на мајките кои што би требало одново да ја повторат постапката и така би траело подолго време за повторно да ја поднесат иницијативата до Собранието на Република Македонија. Иако сите политички партии, ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и БЕСА и Алијансата на албанците ја поздравија граѓанската иницијатива од страна на мајките кои што бара продолжување на породилното отсуство, ова иницијатива беше одбиена од страна на Социјалдемократскиот сојуз како неуредна. Токму затоа ние како пратеници од ВМРО-ДПМНЕ сметаме дека овие барања заслужуваат разумна дискусија и навистина би им помогнале на идните мајки одбиената граѓанска иницијатива да ја преточиме во уредно законско решение и ја поднесовме до ова собрание. Поради позитивните реакции кои што беа од страна на сите политички партии и пратениците во Собранието, од ВМРО-ДПМНЕ ги повикуваат останатите пратеници да ги подржат овие измени на Законот за работни односи и заедно, доколку има политичка волја, да излезат во пресрет на овие граѓани и веќе во јули овие измени да се донесат, за во август идните мајки да се израдуваат на бенефитите од продолжувањето на породилното отсуство. Сметаме дека доколку овие измени ја добијат поддршката од останатите политички партии со цел квалитетно решение, ќе треба да организираме јавни расправи на кои што преку дебата ќе ги акумулираме сите мислења од страна на синдикатите, представниците од засегнатите министерства, невладините организации, стопанските комори и идните мајки, велат од ВМРО-ДПМНЕ.